Би сакал во оваа пригода да ви најавам дека во сабота на 15 септември Велес ќе биде домаќин на петото издание на традиционалниот пливачки маратон на езерото Младост. Организатор на овој значаен настан е Сдружението на граѓани Клуб 28, а ќе се одржи со поддршка на Општина Велес, Пливачката федерација на Македонија и нашиот стопанственик Дине Гуджов. Денес овде со нас се представниците на организаторот, па го повикувам господин Иле Попов да ви ги представи деталите за маратонот. Повелете. Благодарам. Добар ден. Почитувани ви, со задоволство сакам да ви известам дека подготовките за Велешкиот пливачки маратон се во завршна фаза. Ова година на 15 септември во сабота по пети пат ќе се одржи Велешки пливачки маратон, кој веќе прераснува во една убава традиција на нашиот град и на спортот воопшто. Организатори се Сдружението за спорт и рекреација Клуб 28, кај е клубот Бабуна, во соработка со Пливачката федерација, а покровител е Општина Велес. И оваа година на Велешкиот пливачки маратон ќе има повеќе категории. И тоа во 10 часот стартува рекреативниот маратон, кој е 2500 метра, и учество ќе земат пливачи кои не се членови на пливачките клубови. Во 12 часот ќе стартува професионалниот дел на 2500 и 5000 метра, каде што право на учество имаат пливачи кои се членови на пливачките клубови. Оваа година учество ќе земат 20 спасители од редовите на Општинската организација на Црвениот крст од Велес и 30 кајкари кои се членови на сите кајкарски клубови во нашиот град. Би сакал да изразам огромна благодарност до Општина Велес за поддршката која дава за маратонот, на вулканизер Дине кој ги обезбедува наградите за најдобрите пливачи, на Пан Промет кој го организираат превозот од Велес до езеро Младост. И за крај сакам да ја искористам оваа прилика да ги поканам сите оние кои се заинтересирани да дадат поддршка за спортот, да бидат дел од оваа спортска манифестација. Ви благодарам. Доколку имате некоја прашање, повелете. Постојано овој маратон беше дел од неколку што се одржува во низ Македонија. Дали таков случај ќе биде и годинава? Да, и годинава ќе биде дел од македонскиот куп во далечинско пливање. Прв или последен? Последен. Единствен, да. Имаше во Охрид еден и ова е втор, да. Дали за овие ќе има и некои од други држави учесници за маратонот? Оваа година ќе имаме само учесници од Македонија, меѓутоа за наредна година сме во преговори да веќе прерасне во меѓународен маратон. Уште едно прашање. Пријавувањето е во тек. Моментално имаме пријавено некаде околу 30 професионални пливачи и 20 рекреативци, меѓутоа имаме најавено некаде околу 70 до 80 пливачи. Еден проблем што се јавуваше изминатите години за рекреативци што сакаат да се пријават. Значи, они треба да имаат лекарско уверение од интернист. Тоа требаше самите да си го платат, тоа кошта 500-600. Дали организаторите тоа ќе го регулираат, ќе има некоја комисија тие што сакаат да се пријават, таму да дојдат и тоа да се... Како практикуваме, значи задолжително секој заинтересиран кандидат или пливач кој сака да учествува, мора да има такво лекарско уверение и на лице место дополнително доктор Милчо Трајков извршува прегледи каде што доколку нели дадат зелена светло да учествуваат, тогаш може да настапат пливачите. Меѓутоа тоа лекарско уверение секој пливач мора да си го извади сам. Од значи на него трошиме. На него трошиме, да. Ви благодарам.